побарање на опозицијската ВМРО ДПМН и шефот на државата Иванов до комисијата за надворешни работи достави класифицирани материјали од лидерските средби за договорот за името, одржани во председателската вила на 27 јануари и 15 мај. Председателот на комисијата од редовите на опозицијата бараше тие да бидат доставени до сите претеници кои го имаат овој сертификат, а дури потоа да почне расправата за извештаја за работата на министерот за надворешни работи Никола Димитров. Целта била да се покаже дека шефот на дипломатијата често ги менувал ставовите. Димитров со одговор дека никогаш не бега од дебати, доколку тие се во интерес на државата. Во сите преговори има преговарачки тактики, има позиции. Ако вие се сеќавате во јавноста, од другата страна имаше, нели, вести за споено име, за непреведливо име. Секогаш кога се движите кон компромис, двете страни се движат. Е сега, мене ми е тешко на ова да одговарам, токму затоа се и тие класификувани. Според ВМРО ДПМН спикерот Џафери против деловнички ја стопирал доставата на класифицираниот материјал до претениците и од власта со обвинување дека ВМРО ДПМН го крши деловникот, се со цел да наметне театар во собранието за да ја скрие внатрепартиската делба. Архивскиот број на документите, под кој архивски број се заведени, тие што барате да се дистрибуират, и под кој член од деловникот барате копирање на доверливи материјали. Согласно член 122, кај што работните дела имат право да барат дописи од други органи и органи на управата, вклучувајќи го председателот на државата. Е, сега може би е спорно условно да кажаме што е со строго доверливо. Деловникот во ова собрание на два пати се донесе без присуство на тогашната опозиција и затоа предходниот председател на собранието може да го толкува деловникот вака или онака, но не е коректно од негова страна. Комисијата на кој министерот за надворешни работи Димитров треба да го образложи извештајот за остварувањето во надворешната политика и меѓународната положба на Македонија ќе продолжи утре.